Царинската управа претставува една од клучните институции која има и надлежности и влијание во развојот на е-трговијата и секако во овие две години развива партнерски однос со Асоцијацијата за е-трговија. Меѓутоа, ние како институција во наредниот период планираме да го забрзаме тој проток на е-трговија и да олесниме трговијата, со тоа што со преземањето на претседавањето на подкомитетот за царини и потекло во рамките на ЦЕФТА се планира да се предложи нов регионален договор за регулирање на е-трговијата и со тоа сметаме дека ќе овозможиме развој на малите, средните и микропретпријатија, со што ќе им се подобри пристапот до регионалните пазари и вклучување во тие регионални синџири на снабдување, а од друга страна, во склоп на увозот, на крајот на годината почнуваме проект заедно со Царината на Кореја, кој е финансирана од нивна помош и со Светска царинска организација, каде што ќе овозможиме да имаме pre-arrival податоци за сите пратки во е-трговијата кои доаѓаат преку поштите. Со тоа сметаме дека доста ќе има влијание и врз процена на ризикот на пратките кои доаѓаат, со што ќе се овозможи полесен проток на самите пратки.